културното наследство ги урива бариерите меѓу македонците во регионот. Етничките граници се надминуваат со се македонски собири, поколение на делата на македонските револуционерни дејци, одбележан е еден век од загинувањето на пиринскиот цар Јане Сандански на Пирин кај роженскиот манастир. Таму денеска беше Зоран Богатинов. Три генерации македонци од регионот се поклонија на делото за македонска државност на великанот Јане Сандански. Ниту стоте години од убиството кај Мелник, Пирин, не причинија да се заборави битката за идентитетот. Децата најбрзо го учат јазикот преку песна. Почетен председател на Сдружението на македонското агентство во Белна Македонија. Учат ли некаде на македонски? Не, не, не. Само тоа веќе се научи, книги треба. Тоа што ги научи ние. Македонија, вие што ги учите. Ваквите собири ги надминуваат етничките граници. Пред само десетина години, вакви собири на македонците во Бугарија беа попрачувани од локалните полициски власти. Сликата денеска е поинаква. По некој полицаец во цивилно. Сепак, политичкото здружување и натаму е оспорено, иако поради представниците на ОМО Илинден Пирин и македонската дипломатија, Бугарија се наоѓа под мониторинг на Советот на Европа. Нема и македонци во досегашните бугарски пописи. Да живееш, значи да се бориш. Робот за слобода, а слободниот за совршенство, пишува на епитафот овде на вечното почивалиште на пиринскиот цар Јане Сандански во близина на роженскиот манастир.